Стопанската комора на Македонија ќе соработува со весникот Дневник, така досегашното информативно дигитално издание на комората, Бизнис Инфо, ќе излегува во овој дневен весник и на неговиот портал. Како што нагласи Елисавета Георгиевска, целта на оваа соработка е поголема транспарентност во работата на Стопанската комора. Секоја среда во Дневник ќе излегува печатеното издание на нашиот Бизнис Инфо, додека секој четврток на нивниот портал ќе излегува електронското издание. Понатака, од она што сакаме да го најавиме како почеток на соработката, се исто така објавите на повеќе наши колумнисти кои што ќе бидат застапени во Дневник. Идејата на нашата соработка е информациите кои ги има во Бизнис Инфо да стигнат до што е можно поголем број на граѓани, но и да ја збогатиме содржината на весникот со информации од економијата, истакна уредникот на Дневник Зоран Димитровски. Во комората денес беа представени и активностите кои ќе ги има комората до крајот на годината. Станува збор за бизнис форуми, едукативни настани, семинари и саемски манифестации.